Добро да чујам. По логиката? Секогаш ја спазуваме. Кучето тргнува од средината на собата кон прозорецот. Момент. Треба да сме апсолутно точни. Ова што е? Нели е камин? А ти ме избезумуваш. Што е ова? Овде никогаш не горел оган, во еден камин би требало да гори оган за да биде камин. Ова е една обична дупка во зидот. Штра! Прашање! Штра! Види вака. До ловчето во замката. Остави го тоа. Доаѓа мачката. Така. Одговор. Најмила Ирис. Човекот дојде. Дин-дон. Повелете? И не само што рече дека е голем мајстор за камини за памет. Не само што рече. Довлечка и тули. Многу тули. Огромна количина на тули и ги нареди овде во правилен 4 агони. Потоа довлечка и мермер. И исто така го нареди во правилен 4 агони. Потоа од джебот извади весник. Мајко мила, како ќе им се допадне ова. Господи, колку ќе позеленеат од завист. Чукајте си ја главата со таа проклета книга. И панделки! Хилда, уште ли носиш розови панделки? Не, господи. Ама зашто си се откажала? По толку убаво ти стоја. Што? Си пораснала? Еј, толку пати сме разговарале преку телефон, ти никогаш не си ми кажала дека си пораснала. Од секогаш си била таинствена, Хилда, секогаш ги криеше интимните работи. Мајката ваша, власта на опозицијата, живи и ги редереме опозицијата, дрн, целиот крај, баб, Џон, невестата зарака во една барака, тој сака да нико, како се викаш? Хилда? Господи, Ирис, па не бали крај. Десет пати ли треба да ти ја раскажувам истата приказна? Зарем си толку глупава, па не можеш од прв пат да ја разбереш. Почнав да личам на маломник кој се врти во едното исто место. Сознанието ми е како циркуска арена во која ги тераат коњите во круг. Ги тераат во круг и единствената твоја задача е да паднеш од конјот што е можно подоцна. Мачно. Ужасно, болно. Човек ја губи насоката во тоа кружење, Ирис. Мислиш дека сум толку голема глупачка па да не забележам каде се губи логиката? Ти кој што се восхитуваш на правилните 4 агоници, мислиш дека можам да седам со тебе во бараката и да трчам меѓу запалените згради во едната иста минута? Можеш ли да ми ја објасниш таа шега на времето, па ти ме подценуваш, Хери? Сега ми само Нема да им се дадам, нели, Ирис? Нема да им се дадам. Никогаш, Хенри, никогаш. Ти? Да. За мене. Готово е. Но нели пред малку одведол некого? Веќе одведол еден, зарем не е доста? Може би навистина ја одведол мачката. Не беше мачката. Ма што не засега сето тоа нас? Како? Ке се изменили нешто за нас? Не можеш да разбереш. Не. Се што беше допаѓањето на владата се анулира. Сите што беа осомничени се ослободуваат од сомнението. Тоа ми врши одлична услуга, Ирис. Од секогаш сум имал среќа. Обвинетите се амнестираат. Значи, ако некогаш сум бил обвинет, сега веќе не сум. участие в
22-то издание на Международен фестивал Друмеви театрални празници Нова българска драма на екипа на Народен театър Антон Паров, град Струмица, Македония, осъществил спектакъла Камината от Маргарит Минков, Грамота и цветя от Сдружение Нова българска драма. Позволете ми да благодаря на гостите ни от чужбина. Днес е Международният ден на Международния национален за национална драматургия и театър фестивал Друмеви театрални празници Нова българска драма. Да благодаря на Есмина, на Коста, на Васил Михаил, който е Васил Михайлов, но е Васил Михаил като негов псевдоним режисьора. А това са деца, които са завършили свободния Благоевградски университет при професор Венцислав Кисьов. Малък е света, малки са и Балканите, нали? Балкан тоже помага.